Само што започна жетвената кампања на оризовата култура, која во изминатите денови се одвиваше забрзано, дождот ги извади комбајните надвор од полињата. Сега на земјоделците им преостанува да чекаат на подобрување на временските услови за да продолжат да го собират родот од нивите. Во меѓувреме, иницијативниот одбор на оризопроизводителите го чекаат планот Б на министерот за земјоделство Хоџа, кој би требало да значи исполнување на нивните барања за повисоки откупни цени и подинамичен откуп. Додека жетвата мирува, земјоделците ги коментираат нелогичностите кои дополнително им ја комплицираат ситуацијата во која се наоѓаат. Имено, поседувањето на големи површини под ориз на откупувачите и преработувачите ги става во позиција прво да си го ожнеат и ефектуираат своето производство, па дури потоа да вршат откуп од индивидуалните производители, а тоа е период од 3, 4 и повеќе месеци. Вторите пак, немајќи сместувачки капацитети, се принудени да ги нудат количините по нереално ниски цени, што ја руши конкурентноста на пазарот.